Со празни раце се вратија кошаркарите на Баскет Дино од гостувањето во Скопје. Таму тие се сретнаа со тимот на Карпош Соколи во рамки на 13-тото коло на Втората кошаркарска лига Исток. Нашите кошаркари се поразени со висок резултат од 92 спрема 70, што доволно зборува колкава била надмоќноста на домашната екипа. Таков расплет и можеше да се очекува, особено што скопјани се меѓу аспирантите за освојување на врвот на табелата. Сепак, големата негативна кош разлика втор пат едно по друго му се повторува на кочанскиот второлигаш. Во претходното коло му беше нанесен пораз на домашен терен од тимот на Баскет Кам од Македонска Каменица, кој заслужено тогаш ги освои бодовите со резултатот 84 спрема 71. Со двата порази, Баскет Дино во моментот е на седмата позиција на табелата со досегашните освоени 14 бода. Тоа воопшто не треба да значи дека екипата може да биде релаксирана, со оглед што разликата меѓу неа и последно пласираната Крива Паланка е само 3 бода. Очигледно е дека ќе мора да се менува пристапот кон играта и да се зајакне одбраната, за да се избегне понатамошното тонење. Во следното коло, кое ќе биде прво од вториот дел на првенството, кошаркарите од Кочани повторно ќе играат како гости. При тоа, во Скопје за противник ќе ја имаат екипата на Спарта, која има само еден бод помалку од кочанскиот второлигаш.